Добро вечер, драги присутни. Добре ни дојдовте на 15-тото јубилејно издание на најдобриот фестивал на пиво во регионот, па и пошироко, Пивофест 2017. Јас да ги поздравам сите присутни. Навистина, ова вечер и отворањето на овај 15-ти по ред јубилеен фестивал Пивофест е еден голем јубилеј за Прилеп и за Република Македонија. Станува збор за најголемиот фестивал во Република Македонија, а најголеми виновници за тоа секако се организаторите, Центарот за граѓанска иницијатива, тимот кој упорно го работи сите овие 15 години, Прилепска пиварница Аплауз, Скопска пивара Аплауз и сите присутни штандови и бизнис секторот кој несебично го поддржуваат сите овие, овај голем фестивал. Јас ви посакувам да имате убави, пријатни вечери. Целта и идејата на овој Пивофест беше да се забавуваме, да се дружиме, да пиеме ладно пиво, да јадиме вкусна прилепска скара и секако да се забавуваме со добра музика, со сите легенди, музички легенди од Балканот и од Македонија. Нема повеќе да должам, ви посакувам да имате пријатна вечер. Ви посакувам да се забавувате, да бидете полни со позитивна енергија и овај 15-ти по ред фестивал на пиво, како што покажува и оваа вечер, се надевам дека ќе биде најдобар. Нема повеќе да должам, да препуштиме на забавата, а сега и официјално го прогласувам за отворен овој фестивал на пиво и да ги поканиме едни од најдобрите на Балканот, а тоа е Амадеус Бенд. Благодарам. Нека ни е со среќа, на здравје, Прилеп, кренете ги високо чашите, доколку имате пиво во рацете или што и да се ослужувате во моментот, битно е да се забавувате. Живели! Така е, така е, Дамар. Да прославиме уште многу, многу, многу јубилеи. Одлично. Многу сме возбудени, прекрасно си поминавме. Атмосферата беше одлична. Се надевам дека и... Ајде, ајде. Добри елементи сте ставиле, добра бина, озвучење лудница, луѓе колку сакаш, плескавиците се многу добро, многу добри и пиво, 16 вида, 20, колку има. Мислам, стварно супер, ова за нас беше едно многу добро искуство, убедливо најбољи настап годинава. Не знам вие како си пробавте. Вечерва? Вечерва. Сега вака ќе ви кажам детално. Прво ќе одиме ваму, па онаму, па позади, па понатаму. Ќе кружиме и нема да си идеме, ќе спиеме. До 5 сабајле. Да, сегде и по едно пиво, нормално. Да не зборам пред децата се. Nismo prvi put u Prilepu, bili smo već više puta, ali smo prvi put na Pivo Festu. Ovaj, čuli smo da je to odličan festival i eto prilike da se uživo uverimo u sve to, da osim dobrog piva je i prvenstveno dobra žurka večeras ovdje. Pa mi uvek nešto nudimo novo našoj publici, ovaj, tako da ćemo i ovog puta za jedno možda 15-ak dana izdati novu pesmu. U pitanju je duet sa našim kolegom i dobrim prijateljem Peđom Medenicom. I moram, evo sad, premijerno da kažem da je to nešto malo atipično za nas. Prvi put snimamo pesmu takvog tipa, pesma je bukvalno kafanska sa harmonikama, narodnjak. Ovaj, malo smo izašli iz svog nekog klišeja, iz svog nekog pravca, ali eto, nudimo publici nešto malo drugačije pa ćemo vidjeti kako će biti. Imamo odmora tek tamo septembra meseca, pošto svako leto, evo zadnjih 20 godina unazad radimo, ovaj, tu smo svuda u regionu, Crna Gora, Bosna, Makedonija, Srbija, ovaj, imamo dva meseca onako pun gas i septembra idemo na kolektivan odmor. Ovaj, ja to uvek govorim i nije kliše i nije zbog toga što sam večeras ovde, ali makedonska publika je od svih bivših republika SFRJ najbolja definitivno, zato što, ne znam, eto, Makedonija ima neku dušu, ovaj, i kad god sviramo, oni uvek pevaju sa nama od početka do kraja i to je stvarno poseban osećaj. Amadeus! Moja zemlja tebe imala. Mešaju se klisovine, gledaj kroz mutno staklo. Bože, čuvaj. се, кои што се наши долгогодишни пријатели. Упатувам голема благодарност до Прилеп, Флајфер, Жикол, Жито Прилеп. I svaka mi je druga, samo dokaz da si najbolja. Ja vraćam se posle toliko. Moja glavna nada, moja kazna je sad. I svaka mi je druga, samo dokaz da si najbolja. Благодарим за како да знам.